Португалците нема среќа и застанаа на патот од македонската одмазда. Дилемата за победникот исчезна со нашето прво двоцифрено водство, кое им допушти опуштена завршница на македонските кошаркари. Апсолутната доминација Македонија ја почна со експлозијата во првата четвртина. Благодарение пред се на беспрекорната одбрана, но и на бедната игра на противникот, првите 10 минути ги добивме со 22:4. Вториот период беше единствен во кој португалците не беа посрамотени, но затоа бедниот глави кога до крајот нашиот состав поставуваше нова и се повисока позитива. Максималните 39 разлика дојдоа пред самиот крај кога публиката во салата Борис Трајковски веќе имаше видено многу од репертоарот атрактивни поени на нашите момци. Капитенот Врбица Стефанов повторно беше прва виолина со 23 коша. Убедливиот тимов го остава во заборав несреќното отворање во Рига, но и дава обрска веќе за 4 дена во Талин против Естонија, да ја прифатиме фаворитската улога во групата и да направиме уште еден чекор кон шампионатот во Полска.